Често пати ме прашувате како најлесно да го научам германскиот јазик. Сега ќе ве вратам малку наназад. Многумина од нас никогаш сериозно не седнале да учат англиски, меѓутоа знаат и разбираат многу. Зошто? Затоа што доста од зборовите кои што ги знаат, ги слушнале или од филм, или од цртан, или ги прочитале, или ги знаат од некоја песна и така натаму. Или ги пишуваат на интернет, ги читаат на интернет и така натаму и така натаму. Мозокот ги слушнал сите овие зборови илјадници пати. И секако, поради тоа, без напор се запомнети тука. Е па, истото важи и за германскиот. Не се обидувај да учиш 200 зборови одеднаш, 100 зборови, 50 зборови одеднаш. Едноставно седни да читаш, да слушаш, да пишуваш и така натаму. Користи го јазикот буквално секој ден на различен начин. Дали преку песни, дали преку весници, дали преку книги, дали преку стрипови и така натаму и така натаму. Дали преку Инстаграм. Кога еден збор ќе го слушнеш 20 до 30 пати во различни ситуации, сигурна сум дека ќе го запомниш тој збор. И верувај дека ќе биде така. Тој природно ќе остане во твојата меморија и во твојата глава. Јазиците не се учат само со учење. Тие се учат со контакт со јазикот. Затоа не губи контакт со јазикот, прави секојдневно сѐ поврзано со јазикот и верувај дека доста од работите ќе влезат и без да сакаш во твојата глава.